Денес започнуваме со есенска школа за млади афористичари. Школата ќе трае два месеци, од кои што еднаш неделно ќе има по еден час. Ќе бидат вклучени ученици од трите средни училишта во општина Струмица. Инаку школата е организација на Општинската установа Дом за деца и млади „Благој Мучето“, а финансиски е поддржана од општина Струмица. Каков е интересот кај младите за афоризмот воопшто? Воопшто, за афоризмот како маргинализирана категорија на уметност, интересот не е баш голем, па поради тоа сакаме малку да го поттикнеме на оние ученици кои што имаат афинитет кон пишување воопшто и поезија, и романи, и афоризми, да им дадеме малку поттик во тој дел да бидат покреативни. Се надеваме дека ќе најдеме талентирани ученици, кои што, нели, со малку поттик повеќе од нас, ќе добијат повеќе инспирација за пишување, малку да ги насочиме во тој дел на творештвото. Бидејќи афоризмот како литературен жанр е многу малку застапен, не само кај нас во Струмица, туку и во цела Македонија. Затоа сакаме да му дадеме малку поголемо значение и се надеваме во успех. Колку ученици има пријавено до сега? Па не, околу, видите, ние не одиме на голема бројка, меѓутоа одиме со ученици кои што би сакале да работат. Од 15 до 20 ученика за почеток. Инаку, имаме предвидено од тие 8 часа, еден дел ќе имаме предавања од стручни луѓе, еден дел ќе имаме претставување на наши колеги афористичари од Република Македонија и ќе имаме 2-3 часа како работилница, односно креативна работилница, каде што учениците ќе пишуваат или ќе се обидуваат да пишуваат афоризми со наша помош, корекција. Едноставно ни е надежта дека ќе успееме на некој начин да регрутираме млади кадри кои што би ги продолжиле понатаму, нели, творештвото во правец на креирање на афоризми.